Никако да се реши проблемот со бесправната сеча на потекот околу трим патеката на Струмица. Дивеењето на неколку групи од турско-ромската популација продолжува. Во текот на синокешниот ден, повторно мета на кражба им биле дрвјата околу местноста Ладната водичка. И додека немилосредно се уништува зелениот појас на Струмица, надлежните институции не мокни да се справат со безмилосните градци. И покрај тоа што им се добро познати, дека станува збор за поединци од турско-ромската популација, сепак законот за овие кратци очигледно не важи. Организирано и секојдневно во зимскиот период ја опустошуваат местноста околу Светилија. Веќе втор ден, ТВ канал Вис се обидува да стапи во контакт со шумската полиција и покрај ветувањата дека ќе добиеме одговор пред камера од оваа институција денеска молк. Никој не креваше телефон за да одговорат кои мерки ги превзема шумската полиција за да се стави крај на дивеењето во шумскиот појас на Струмица. И подружницата на Македонски шуми во Струмица, јавното предпријатие Беласица, со детални информации за мерките кои ги превземаат, ќе излезат во текот на утрешниот ден. Инаку секојдневно до редакцијата на телевизијата стигнуваат поплеки од граѓаните и рекреативците дека дрвокатците, без никаков страф, вршат нелегална сеча и ги уништуваат зелените стебла. Затоа барат конечно од надлежните институции став, дали можат или не да стават ред со бесправната сеча, или ќе останат заложници на нив веќе добро познати дрвократци, со што стануваат индиректни соучесници во направените штети и последици, кои не може да се надоместат со години.